многу сакам истражување. Мислам, истражување ми е скоро поинтересно од снимање. Мораше да се направи навистина едно огромно истражување за да се дојде до ова што е денеска, што го гледаме. Истражувањето околу тоа како се живеело, не историски, не големи датуми, не владетели, не битки, не години, туку како се живеело во 15-ти век овде, на овој истиот простор, или 10 километри подолу, или мојата пра-пра-пра-баба, како живеела, ми беше многу интересно. И мажите, и жените, никогаш не си можел да ги видиш гологлави. Дека она спие на шамијата и во моментот кога ќе се разбуди, ја врзува шамијата и станува. Паки се осон. Што беше многу важно и битно да се направи во филмот Врба, а тоа е дека не сакавме да го прикажеме делот од естравагантното облекување на македонската носија и богатството на македонската носија. Одевме на тоа да се прикаже секојдневниот начин на живење, како луѓето секојдневно живееле. И затоа у суштина тука беше и поголемата потешкотија, заради тоа што многу малку се познава што луѓето навистина носеле во секојдневниот период. Многу повеќе се знаат носиите кои се облекувале за свечените пригоди, за свадбите, за големите обредни дејствија кои се случувале. Кога работевме внатрешниот интериер, мораше да се пази и се гледаше на тоа секој детал. Каде можат да спијат луѓето, како ќе биде направено јадењето, во каков аспект ќе се даде на трапезата. И јас и Милчо инсистиравме некои од сцените да бидат снимени баш како што била некогаш традицијата, да архитектурата на вистина се долови како што била